Почитувани, добар ден. Ги следите вестите на канал 8. Во акумулацијата Калиманци, заклучно со денес, се испорачуваат вкупно 45 милиони метри кубни вода за наводнување. По двата магистрални канали се испушта 14,5 метри кубни вода во секунда. Дистрибуцијата на вода низ полињата кои што ги опфаќа хидросистемот Брегалница се врши навреме и редовно, истакнуваат од водостопанската подружница во Кочани. За успешно завршување на наводнителната сезона во регионот од Источна Македонија, во акумулацијата Калиманци, заклучно со денешна дата, се акумулирани 45 милиони 134 илјади метри кубни вода. Ваквите расположливи количини на вода во акумулацијата Калиманци, според одговорните во водостопанство на Македонија, подружница Брегалница Кочани, која стопанисува со водите од хидросистемот Брегалница, се доволни за квалитетно и навремено завршување на наводнителната сезона во општините од регионот. Според планот за наводнување се испорачуваат 14,5 метри кубни вода во секунда до крајните корисници и на двата магистрални канали. Во десниот магистрален канал се испорачува 11 метри кубни вода во секунда, а во левиот магистрален канал се испорачуваат 3,5 метри кубни вода во секунда, истакнуваат од водостопанство подружница Кочани. Дистрибуцијата на вода низ полињата кои што ги опфаќа системот Брегалница се врши навреме и редовно според потребите на водокорисниците и временските услови, согласно динамиката и планот за испорака на вода. Од водостопанство подружница во Кочани истакнуваа дека секојдневно ја следат состојбата со високите температури на терен и според потребите и нарачките испорачуваат доволни количини за наводнување. Прес на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е Кочани. Целта беше информирање за според нив скратените средства од страна на СДСМ со ребалансот на буџетот на Република Македонија. Со ребалансот на буџетот СДСМ скрати средства за финансиска подршка на руралниот развој, за изградба на спортски објекти, се скратија средства за образование, за култура, се скратија средства во многу други значајни области. Рече во својата пресконференција пратеникот од Општина Кочани Иван Иванов, кој што ги истакна неколкуте амандмани, кои што како пратеник ги поднел додека трајала комисиската расправа за предлог ребалансот на буџетот на Република Македонија. За Општина Кочани побарав средства за изградба на нов кружен тек во градот. Побарав средства и за изградба на нова канализациона мрежа со пречистителна станица во викенд на селбата Пониква. Побарав средства за изградба на нова детска градинка во село Тракање и проширување на постоечките капацитети на постојната. Побарав средства за изградба на катна гаража во централното градско подрачје, побарав средства и за покривање на градскиот бази. Како и за реконструкција на постоечката водоводна мрежа во село Райчени и село Пантелеј, како и на нова водоводна мрежа во туристичкиот центар Пониква. Понатаму, за Општина Чишиново Облечево, побарав средства за изградба на колекторски систем за отпадни води во селата Чифлик, Бање, Соколарци, Спанчево, Облечево и Чишиново. Нито еден од сите амандмани кои беа поднесени од претениците на коалицијата за подобра Македонија, додека траеше амандманската расправа, не беше прифатен. За лицемеријето да биде поголемо, не беа прифатени ниту амандманите кои сега владеачката партија ги поднесе додека беше во опозиција. Со ова, додаде Иванов, уште еднаш се покажа лицемеријето на оваа власт и дека уште еднаш покажале дека она што го зборувале во предизборието, дека ќе има живот за сите во државата, се покажало дека е само празно ветување. Во Општина Виница ќе се гради отворен павилјон за туристичка понуда. Истиот е дел од проектот «Подобрување на туристичкиот потенцијал» преку подобра заштита и одржливо користење на културното наследство. Членовите на Советот на Општина Виница на последната седница донесоа одлука за финансиски придонес од Општина Виница за реализација на проектот «Подобрување на туристичкиот потенцијал преку подобра заштита и одржливо користење на културното наследство».
Станува збор за изградба на павилјон на площадот Ангел Винички со вкупна бруто површина од 158 метри квадратни и висина од 11,05 метри. Павилјонот е предвиден да биде повеќе наменски, односно да служи како отворен павилјон за посетителите на площадот Ангел Винички, но и како отворена летна бина за одржување на различни манифестации во градот, истакна Емил Дончев, градоначалник на Општина Виница. Во оваа инвестиција, која што е проектирана на 8 милиони и 200 илјади денари, Општина Виница е подготвена да обезбеди 818 илјади денари, а останатите средства да бидат обезбедени во вид на подгрант од проектот за локална и регионална конкурентност. Забрзано се уредува коритото на Виничка река. Овој проект Општина Виница го реализира преку Источниот Плански регион. Во Општина Виница интензивно се одвиваат работите за регулација на коритото на Виничка река во должина од 440 метри, како проект кој Општина Виница го реализира преку Источниот Плански регион и кој што треба да се заврши во рокот 3 месеци. Во рамките на втората фаза од проектот за регулација на речното корито на Виничка река, ќе се доизгради целосно коритото од мостот кај Бојаджиски бунар до Горна Чешма. Во првата фаза, финансиската конструкција изнесуваше 5 милиони денари, од кои 1 милион се учество на Обштината. Во оваа втора фаза ќе бидат обезбедени дополнителни 2 милиони 400 илјади денари со учество на Обштина Виница од 800 илјади денари. Со регулацијата на коритото на Виничка река ќе се регулира дотокот на вода и ќе нема изливање и поплава на одделни површини и куќи во непосредна близина на коритото на реката. Воено регулацијата ќе придонесе за урбанистичко и хортикултурно уредување долж самата река во овој дел од градот. На 2 август, Илинден, Светата православна црква го празнува споменот на светиот пророк Илија. Тој се смета за заштитник од невреме и грамотевици. Илинден е неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Имен ден празнуваат сите кои што го носат името на светителот. Светата православна црква на 2 август го чествува споменот на светиот пророк Илија. Тој живеел далеко пред Христа, потекнувал од градот Тесвит, пошто е наречен Тесвитјанец. Кога се родил, околу него татко му видел Божи ангели, како го повиваат во оган и го хранат со пламен, што укажувало на неговата подоцнежна пророчка служба. Младоста ја поминал во постојано богомислие и во молитва, честопати повлекувајќи се на пусти места. Прорекол многу настани и направил голем број чуда со силата Божја, зашто се нарекува и пророк. Тој е еден од најголемите старозаветни пророци кои што живееле нели пред доаѓањето на нашиот Господ и Спасител Исус Христос, и за него имаме сведоштва запишани и во самиот Стар Завет, каде што се зборува подетално за неговиот живот и за чудото кој што ги творил. Интересно за него е тоа што тој се нема упокоено како обичните луѓе, туку жив е вознесен на небесата, како што е изобразено и нели на иконографијата, како што е запишано и во Светото Писмо, дека Бог по Божјо допуштение, тој на огнена кочија се вознесува на небото, и според преданието кое што е зачувано во Светата православна црква, тој ќе биде еден од претечата, кој што заедно со светиот Јован претеча, кој што ќе предходи и ќе го подготви народот за второто Христово пришествие. Во народното верување, свети Илија се смета за клучар кој што го отклучува или заклучува небото и го пушта или запира дождот, бидејќи се верува дека тој повела со летните грамотевици. Имен ден празнуваат Илија, Илко, Илинка, Илинденка, Илина, Илјо, Илчо. Големиот македонски празник Илинден, кој во свеста на македонскиот народ најповеќе асоцира на славното Илинденско востание и на Крушевската република, сепак во својата основа го има свети Илија, лик од христијанската религија, кој има значајно место и во народните верувања. Во Кочанскиот храм свети великомаченик Ѓорги, по повод чествувањето на споменот на пророкот Илија, со почеток во 8 часот се служи света литургија. Илинден е државен празник и неработен ден за сите граѓани на Република Македонија. Следува информацијата од спортот.
Екипата од Зрновци Фабиан го освои првото место на Илинденскиот турништо како дел од манифестацијата «Спортско лето, спорт за сите» по шести пат се организираше во Обштината Зрновци. На турнирот учествуваа 14 спортски екипи од 7 обштини од Македонија. Во рамките на програмата за спорт Обштина Зрновци и ова лето по шести пат ја реализираше спортската манифестација «Спортско лето, спорт за сите», која што беше наменета за жителите од Обштината и жителите на соседните обштини од регионот. Манифестацијата се одржа на ново изграденото повеќенамансто игралиште на влезот во населбата. Во изминативе 10 дена, секоја вечер се одржуваа по два надпревари во мал фудбал. Финалето се одржа синоќа, а победи екипата од Зрновци, која што го понесе и победничкиот пехар. Пред се сакам да им се заблагодарам на сите екипи кои што учествуваа на годинашниот илинденски турнир. Честитки до следното прво место на екипата од Зрновци Фабијан, меѓутоа исто така и за борбената игра и освоеното второ место на екипата Унипа Подкочени. А јас очекувам дека оваа традиција ќе продолжи понатаму, а верувам дека од следната година овие игри ќе бидат и помасовни, годинаво учествуваат 14 екипи, меѓутоа секогаш има простор за повеќе екипи. Ние исто така се стремеме, значи ова да прерасне во илинденски игри, така да почнеме и со надпревар во кошарка, меѓутоа и некои други спортски дисциплини. За најдобар стрелец беше прогласен Иван Стојчев, за најдобар голман во игрите Филип Тодоров и за најдобар играч Тоше Апостолов. Според Станков, манифестацијата «Спортско лето, спорт за сите» се организираше по повод Илинден, националниот празник на македонскиот народ и празникот на Обштина Зрновци. И на истата учествуваа 14 спортски екипи од обштините Кочани, Зрновци, Виница, Чешиново, Облешево, Пробиштип, Штип и Дојран. Од наредната година турнирот се планира да добие балкански карактер со учество на екипи од балканските земји. Екипата што го освои првото место од страна на општината беше наградена со 15.000 денари, второто место со 10.000 денари и третото со 5.000 денари. Манифестацијата целосно е финансирана од буџетот на општина Зрновци. Почитувани, информацијата за времето е воедно и последната информација за денес. Ви благодарам што не следевте. Довидување.